Вчера около 14 часот на железничкиот премин во близина на тетовското село Горно Седларце, патничкиот воз кој се обраќал од Кичево кон Скопје налетал и удрил во патничко возило Рено 4 со тетовски регистарски таблици. Од ударот, 55-годишниот возач на Реното од Горно Седларце, кој бил сам во возилото, задобил тешки телесни повреди од кои веднаш починал. Свиреше подолго време и застана тука, видов нешто е работа напред, гледаме имат железо, не знав нешто е. Па ја, како посебно се вратив, надам ми интересираше, видов наполу колата пресечена, човекот таму. Јавен обвинител и екипа од СВР Тетово извршиле увид и се утврдуваат причините за оваа сообраќајна несреќа. Поради увидот, железничкиот сообраќај на оваа релација беше во прекин до 18 часот. Вчера околу 13 часот во кругот на Тетовската клиничка болница непознато возило со тетовски таблици, што го управувало за сега непознато лице, удрило во 48-годишна тетовка. Со повреди задобиени од удирањето, таа се обратила за лекарска помош, пошто била пуштена дома. Се работи на откривање на возилото и возачот, учесник во несреќата. Ова се само дел од незгодите кои зачестија во втората половина од овој месец во Полошко. Причината најчесто е непочитување на сообраќајните правила. Резултатот ова е повеќе тешко повредени и за жал човечки жртви. Согледувајќи го ваквиот негативен расплет на настаните, секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до возачите да ја прилагодат брзината според условите на патот, да не возат пребрзо и под дејство на алкохол, зашто со тоа најдиректно ја доведуваат во прашање својата и безбедноста на другите учесници во сообраќајот, а можат да се соочат и со глоба од 250 до 400 евра во денарска противредност и современо одземање на дозволата од 3 месеци до 1 година. На младите им се укажува да не седнуваат зад волан без положен возачки испит, а на почетниците без придружник, бидејќи во опасност го ставаат својот и животот на останатите, а ќе бидат санкционирани со глоба од 400 евра. Почитувањето на сообраќајните правила и прописи важи како за возачите на автомобили и мотори, така и за останатите учесници во сообраќајот, велосипедисти и пешаци.